По повод 10 години од почнувањето со работа на американското катче во Тетово беше одржана скромна свеченост на која присуствуваше американскиот амбасадор во Македонија Џес Бејли. Во овој јубилеен период зачленети се 7000 луѓе, а реализирани над 5000 активности. This corner embodies, I would say, Бројките се своевиден показател дека американското катче во Тетово, како резултат на залагањата на луѓето од оваа заедница, е значаен придонес во дијалогот, размената на знаење и учење помеѓу луѓето од двете земји, од различни сфери на животот и работата. Ова е место за информирање, отвореност и контакт, а сето тоа е направено во соработка со општината, Центарот за култура Илјо Антески Смок, двата универзитета, како и средните и основните училишта во градот, но и од Гостивар и Кичево. Сакам особено да се заблагодарам за овој посебен ден на сите вработени и ангажирани овде во катчето American Corner во Тетово, имајќи го предвид фактот дека ова е еден многу значаен проект за нас како општина, имајќи го предвид фактот дека логиката на овој проект им овозможува на сите деца, млади и повозрасни луѓе заедно да дискутираат во еден заеднички јазик, а тоа е лингуа франка, и во еден заеднички дух, а тоа е американскиот дух, за нешто што е важно за сите нас, а тоа е заедничките универзални вредности на правата и на еднаквоста. И токму поради тоа ви посакувам успех и добра, успешна иднина. Деновиве се наполнија една деценија од активностите на Американското катче во Тетово, кој даде голем придонес за запознавање на младите со историјата, јазикот и културата на американскиот пријателски народ. Центарот за култура за овие 10 години се гордее што учествуваше и даде голем придонес за развојот на активностите кои ги реализираше заедно со Американското катче. Како раководител на Центарот за култура во нашиот град и понатаму ќе продолжиме да соработуваме со Американското катче како е најдобро. Голем благодарност до Американската амбасада во Македонија, до активистите на Американското катче и општината Тетово, кои овозможија да ова катче стане гнездо за младите од Тетово за усовршување на англискиот јазик и за подробно запознавање на американскиот народ, многу ценет и почитуван од нашата страна. Од страна на координаторот Гзим Сулејмани и амбасадорот Бејли на поединци и организации им беа доделени благодарници за разните форми и начини на соработка со Американското катче. MTV Kids. Се смета дека во катчето по основ на членство или други посети поминале над 150.000 посетители.